Добар ден, Македонци мои. В Македонија и ширум сиот бели свет. Денеска решив да проговорам за спорот македонски, поправо бугарски проблем за македонскиот јазик. За ова да се зборуват, вистина е страмота. Страмота е. Затоа што македонскиот јазик постои од секогаш. Македонскиот јазик не е ни стар, ни млад. Македонскиот јазик е природен Господов јазик. Прв јазик што човештвото говореше. Македонскиот јазик постои од памтивек до денешен ден, се надевам да постои за секој пат. За македонскиот јазик говорат многу артефакти, многу докази ширум бел свет. На пет континенти македонскиот јазик се говорит. Камењата говорат по македонски. Македонски јазик записан на кожа, на пергаментска хартија, на камен, на слонова коска, на керамика, на карпи, на секакви материи, на дрво, на секакви материи. Македонскиот јазик не е вчерашен, како што реков, е природен јазик, природен Господов ангелски јазик. Велам Господов ангелски јазик затоа што ние сме Господови луѓе, создадени од Господ. Македонија постои пред сите народи, народности во светов. Постоеше само еден народ, Македонци. Го разделија од лакомштилак, од желание за власт, за богатство, за сила. Така се создадени Бугарија, Албанија. Албанија е најнова, најмлада земја. Најмлада држава на македонска земја. Грција, Србија, сите држави, зашто ние немаме, нашата не е држава, нашата е земја, земјава е наша. Другите се држави, со право си имаат право да се викаат држави, затоа што државите се создадени многу подоцна од Македонија. Страмота е да говориме и апсурдно е и голема катастрофа е, катастрофално да говориме и да се договораме и да се погодуваме со Бугарите чиј е јазикот. Неможно е да биде македонскиот јазик да биде български дијалект, затоа што Бугарија не постоеше. Пред 18 век се беше македонско. Македонскиот полуостров си имаше македонско име, Македонски полуостров. Народот си беше Македонци. Народот живееше во хармонија, се додека се појавеа некои луѓе, некои самоназначени лидери, самоназначени, за да ја распарчат Македонија, да ја поделат и за да владеат. Алчни луѓе, лакоми за пари, за богатство, за власт. Македонското Свето писмо записано е на сите пет континенти. Секаде, низ сиот бели свет. Македонското писмо записано, Македонија записана е на Свето Евангелие, во Свето Евангелие. Не знам токму колку пати, ама знам дека е над 30 пати споменато. Светото Евангелие го прочитав за рекордно време. Таму записан е цар Александар, синот Филипов. Цар Александар Македонски. Не пишуват ни бугарски, ни српски, ни грцки, ни албански, ни француски, ни италијански. Во 18-ти век, при крајот, создадени се, најпрва создадена е Франција. Французите се си доби име според, да не навлегувам во тоа, си доби име според семејството, според родот. А сите беа Македонци. Французите не сакаа да почитаваат Господов заповед и принцип македонски, тие сакаа слобода. Се одделија, ставија граница, после ними се наредија сите една по друга, како печурки пораснаа и се појавија нови држави. Значи, ниедна држава не е постара од Македонија. Македонското писмо не е кирилично, кирилица. Кирилица го крстија само за да се затапчи, да се заборет името македонско. Македонското писмо се викат македонско писмо или македонско свето слово. А македонската, ние немаме азбука, ние имаме македонска словарница. Во светот постојат словарници, значи азбуки, да речам, да ме разберете подобро. Латиница и кирилица. Кирилицата е македонско писмо, латиницата е македонско писмо и глаголицата македонско писмо. Се е македонско. Не велам така затоа што јас сум Македонка сум, затоа што сум Македонка, велам затоа што така е вистината. Се е создадено од Македонци. Со светото македонско писмо, со кирилицата, се служат сите, сиот македонски славен народ. Името Словени, ние не сме Словени. Името Словени е измислена именка за да го затапчат нашиот македонски идентитет. За да речат комшиите дека вие сте Словени, дојдени зад Карпати и вамо тамо, да не навлегувам понатаму. Со латиницата, латиницата создадена, составена од нас, од Македонци, се служи сиот свет. Со глаголицата исто така. Значи, ние Македонците не сме Македонци затоа што Македонци сме затоа што постоиме, затоа што сме родени Македонци. Не сме Македонци туку така затоа што некому му е желание. Македонци сме затоа што родени сме Македонци. Бугарија не постоеше. Пред 18-ти век не постоеше ни една држава. Како може Македонија да биде помлада од Бугарија, кога Бугарија немат ни една златна пара каде што пишуваат Бугарија? Македонија имат монети стари, древни, исконски, каде што пишуваат Армагедон, каде што пишуваат цар Александар Македон, цар Филип Македон, Македон и сите царски наши семејства во минатото. белезани се, маркирани се, имаме една голема македонска писменост, една голема македонска монетарна сторија, каде што на монети, на златни монети што не умират, записано името Македонија. Толку за сега. Се надевам да реков тоа што сакав да речам. Има многу да речам, ама времето не дозволуваат. Бидете поздравени. Желаем света слобода целокупна Македонија. Посакувам мир, слога со сите комшии. Ако сакаат да бидат Македонци, нека бидат, нека се помакедончат, нека си се вратат на коренот македонски, а да не ни негират нам, нам да ни остат на мир. Ние сме Македонци. И Македонци се раѓаме, Македонци умираме, Македонци воскреснуваме, Македонци остануваме.